Граѓаните и правните лица на Македонска Каменица имаат 15 дена од јавните површини да ги отстранат хаварисаните возила, огревни дрва, градежен материјал и отпад. По ова следуваат инспекциски контроли, најавуваат од општината во напорите да стават комунален ред. Општина Македонска Каменица започнува засилени инспекциски контроли со цел за воспоставување на поголем комунален ред и заштита на животната средина, што е еден и од приоритетите на работењето на нашата општина. Со ова известување ги повикуваме граѓаните и правните лица во наредните 15 дена доброволно да ги отстранат хаварисаните возила, огревните дрва, градежните материјали и други предмети кои што се оставени на јавните површини, како и да постапуваат согласно важечките прописи. Целта не е да се казнуваат граѓаните, туку создавање чиста животна средина. Нашата цел не е да ги казнуваме граѓаните, туку да создадеме почиста, поуредна, поздрава средина за сите граѓани, а по истекот на рокот, надлежните инспекциски служби ќе постапуваат согласно законските овластувања. За таа цел со општина Делчево воспоставивме меѓуопштинска соработка, која е еден од моделот за решавање на проблемите од областа на инспекцискиот надзор со инспектор за заштита на животната средина. По истекот на рокот, надлежните инспектори ќе вршат контроли на терен и ќе преземаат мерки согласно законските овластувања, вклучително и изрекување опомени, донесување решенија, издавање прекршочни налози и поведување соодветни постапки. Од локалната самоуправа упатуваат повик до сите граѓани со одговорно однесување да придонесат за почиста, побезбедна и поздрава животна средина во Македонска Каменица.